Денес ќе барам пријатели, луѓе кои ќе заземат посебно место во мојот живот. Денес ќе се опкружам со луѓе кои се грижат за мене. Чувствувам длабоко задоволство од сознанието дека во мојот живот има луѓе на кои можам да им се обратам. И јас можам да ги дарувам другите со пријателство, можам да им давам поддршка и грижа, без притоа да преземам одговорност за нивниот живот. Во минатото ги избегнував пријателствата, затоа што преку нив премногу страдав и очекувањата беа поставени премногу високо. Премногу очекував од себе и од другите. Сега разбирам дека не морам да бегам од пријателствата. Не ги решавам проблемите на моите пријатели, ниту тие ги решаваат моите. Можеме меѓусебно да се поддржуваме, да се слушаме и да се грижиме еден за друг. Денес е вистинскиот момент да се јавам на некој пријател или да обновам контакт со стар пријател со кого одамна не сум се видел. Пријателството и закрепнувањето одат заедно.